Соларната енергија е иднината на чистата енергија, но сепак постојат ограничувања каде може да се користат крутите соларни панели. Нов вид флексибилни соларни келии изработени од минералот наречен перовиск може да се користи речиси насекаде, вели физичарката Олга Малинкиевиќ. We can use perovskite cells on the Можеме да ги користиме келиите од перовскит на фасадите на зградите, покривите на автомобилите, на електронски уреди и на едра од бродовите. Можностите за примена се неограничени. Малинкиевиќ вели дека перовскитот нуди многу предности. The advantage of the perovskite solar cell. Предноста е што е лесен и флексибилен, лесно се печати и ефтин е. Секој може да го примени на секоја површина. Everyone can use it. Таа разви начин на печатење на панели од перовскит како инкџет принтер. Ја основаше компанијата СО за нивно производство. Компанијата Сканска ги тестира панелите во нејзиното седиште во Варшава, каде Адам Тарговски е менаџер за одржлив развој. To jest taka, że doskonale funkcjonuje. Овие панели работат и кога не се изложени на сончева светлина, па може да се користат на сите фасади. Панел со големина од 1 метар квадратен произведува доволно енергија за еден компјутер во канцеларија и за осветлувањето. Низ истражувањето можностите уште повеќе се зголемуваат, вели научниот директор на компанијата Конрад Војчевовски. For other technologies, it took decades to reach. На други технологии им требаа децении за да ги освојат пазарите. Перовскитот се истражува само неколку години, значи има уште многу да се направи, но воглавно сметам дека има прилично неограничен потенцијал. И додека сѐ уште се тестира издржливоста на материјалот, неколку компании очекуваат панелите од перовскит да ги има на пазарот веќе од годинава.